Јас сум прасето Пепа. Ова е моето братче Џорџ. Ова е мама прасица. А ова е тато прасе. Прасенцето Пепа. Комбето на господин Лисец. Денот е убав и сончев. Пепа си игра со нејзините другарчиња. Е, тоа е лисичето Фреди. Здраво на сите! Здраво, Фреди! Ајде да се возиме до големиот рит. Да! Добро утро, господине Лисец. Веќе е пладне, господине Прасе. Попладне веќе? Сигурно часовникот ми застанал. Во мојата продавница имам рачни и ѕидни часовници. Да видам што имам во комбето. Еден стар часовник. Малку е голем. Добре, нели? Всушност, тој се продава во комплет од три. О! Кој има најгласно ѕвонче? Јас немам ѕвонче. Оу! Но татко ми има во задниот дел од неговото комбе. Три часовници се многу подобри од еден. Тато, те молам, дали имаш ѕвончиња за велосипед? Колку сакаш, синко? Сакам само едно. Но ги имам во кутии по две. Лисичето Фреди сега има две ѕвончиња за велосипед. Ти благодарам, тато. Тато ми даде две ѕвончиња. Вау! А што друго има во неговото комбе? Тој има навистина сѐ. Уу! Што ќе си играме сега? Ме, ајде да се тркаме со велосипедите и победникот да добие победнички пехар. Ама каде може да најдеме пехар? Ме, да. Каде можеме да најдеме пехар? Ќе видам што можам да направам. Најдоброто нешто да се има свој миксер за цемент е... Тато, те молам, дали имаш голем светкав победнички пехар за нашата велосипедска трка? Колку е важна оваа трка? Многу е важна. Дали ова ќе заврши работа? О, ти благодарам, тато. Златен е. Да, ама тоа е пластично злато. Еве победнички пехар, направен е од пластично злато. Вау! Комбето на твојот татко навистина има сѐ. Да. Ајде да се тркаме до куќата на Пепа. Подготвени? Тргнете сега! Притисни го ова копче и едноставно исчезнува. Оу! А! Но ако го притиснете и ова копче, може да си пуштате и CD. Сите другарчиња стасаа до целта заедно. Сите сте победници. Но ние имаме само еден пехар. Во моето комбе има трофеи за сите вас. Ура! Да! Господин Лисец, дали постои нешто што го немаш во комбето? Прашајте ме. Дали имаш бенџо? Со четири или со пет жици? Ме, сигурно немаш дрво во твоето комбе. Јаболко или круша? Сигурен сум дека немаш ракета во комбето. Кутија од по пет. А дали имаш кокошки? Една кокошка. Комбето на господинот Лисец е волшебно. Тоа е супер комбе. Да, тоа е точно. Ајде, Фреди, време е да си одиме дома. Пријатно на сите. Довидување. Ме, а дали имаш песочен замок? Да. А градинарска колиба? Да, јас имам сѐ. О, но немам воопшто бензин. Господинот Лисец има сѐ во неговото комбе, освен бензин. Треба да стигнам до бензинската пумпа. Јас би те влечел, но немам јаже за влечење. Ја! Ха, јас имам многу јажиња. Ги имам во кутии по пет. Дали може да дојдеме и ние? Ха, зошто да не? Тато Прасе го влече комбето на господин Лисец до бензинската пумпа.